СДСМ е дувло и синоним за криминалот. А полицираниот криминалец Зоран Заев и злосторничкото здружение во раководството на неговата партија го претворија СДСМ во промотор и заштитник на сѐ што е незаконско и криминално. Сега се гледа зошто СДСМ ги практикувало криминалните шеми и во изборните циклуси. Сега се гледа зошто во Куманово и во Струмица СДСМ на криминален начин купуваше гласови и ги фалсификуваше изборите. Слични ситуации полицијата регистрираше и во Источна Македонија. Сега се гледа дека не постојат фантомски гласачи во Македонија и зошто полицираниот Зоран Заев ја пласираше и оваа манипулација. Целта на сите лаги, манипулации и изборни криминали на Зоран Заев е да се дограби до власт и да ја редефинира Македонија. Тоа не смее и нема да се дозволи.